Илинден е празникот кој ги обединува македонците на земјината Топка. Онака како во минатото тоа го правеле нашите предци за денеска да имаме слободна и независна Република Македонија, така и оваа генерација на политичари има свој предизвик. Едни генерации се бореле за слободата на Македонија. Меѓутоа, борбата не е завршена. И оваа генерација македонци, овде во Македонија, во независна Македонија, и сите македонци на Балканот и пошироко, исто така имаат своја посебна задача во ова време, денешно време. Бидејќи Илинден е зборот што го поврзува минатото, сегашноста и иднината. Така и ние свесни за минатото. Свесни за предизвиците, треба да дадеме личен пример на идните генерации. Оваа генерација на македонци треба да се избори за уште една голема работа за Македонија. НАТО и Европската Унија се двата предизвика за едината на нашата земја. И ние тоа ќе го направиме, бидејќи додека постои Илинден, кој што секогаш на ова свето место не подсетува на најголемите дела на македонците, Илинден ќе трае, Македонија ќе биде вечна. И додека удира ритамот на македонскиот тапан, и додека ги гледаме сликите на прекрасните илинденци, додека ги гледаме сликите на оние кои што не донесува до Асном и до денес, ние, македонците, ќе бидеме обединети. Илинден е она што не подсетува за една најважна, најсвета работа во светот да бидеме единствени. И денеска македонците се единствени. Денеска македонците мислат на едината на својата татковина, на својата Македонија. Македонија во најголем дел ги има исполнето европските обврски, но проблемот со името сојужниот сосед е главната пречка за нашето интегрирање.